Од Дирекцијата за заштита и спасување, поради временските услови, наглата промена на температурата и појавата на магла, на сите граѓани на Република Македонија им препорачуваат континуирано да ја следат временската прогноза пред заминување во туристичките центри или било која друга дестинација. Оттаму информираа да не се тргнува на пат со неисправно возило и без соодветна зимска опрема. Возилото да има доволно гориво за пристигнување до саканата дестинација, но и во случај да дојде до прекин на сообраќајот, да има доволна количина храна, вода, лекови и топла облека. Имено, од дирекцијата велат дека граѓаните треба да имаат наполнети батерии на мобилните телефони и конекција со своите роднини и пријатели. Луѓето што ќе ги посетат зимските центри, да ги користат уредените патеки за скијање, а доколку истите сакаат да ги напуштат без да ги известат спасителните служби на тие центри, планинарите, алпинистите и останатите граѓани кои сакаат да планинарат во зимски услови, да ги известат најблиските полициски станици или спасителни служби за нивниот правец на движење и времето на враќање. За граѓаните кои живеат на повисоките места во зимски услови, дирекцијата им препорачува навремено да обезбедат доволни количини храна и лекови за сопствените потреби, да обезбедат доволно храна и неопходни лекови за домашните животни, да имаат обезбедено телефонски врски, по можност мобилни, да внимаваат на покривите во случај на обилни врнежи од влажен снег и истите навреме да ги чистат, навремено да информираат за настанати непогоди, несреќи, редовно да ги чистат дворните места и да обезбедат нужна комуникација во населеното место. Доколку не е крајно неопходно, да не го напуштаат населеното место со моторните возила, трактори и други превозни средства, велат од Дирекцијата за заштита и спасување.